Здраво, я сум Лиса. Здраво, я сум Нарсиса. Ние сме два балкански риса. Не нема многу, но целиот регион се гордее со нас. Всушност, пред умирање сме. За да ја разберете маката која имаме, ве водиме низ нашите секојдневни патешествија и предизвици. Ни има уште само 35 до 45 единки. Најмногу од нас живеат во Националниот парк Маврово во Северна Македонија. Наши соседи се забележани и на планината Мунела во Албанија и на планината Проклетија, која ја делат Косово, Црна Гора и Албанија. Одамна ги немаме видено, но можно е наши пријатели да има и на неколку други локации низ регионот. Кога пораставме и се осамостојивме, започнавме да бараме собствен простор каде ќе најдеме храна и партнери. Ние се најдовме своја територија, а другите рисови од Маврово може да одат во повеќе правци. На север Пошар планина, на исток кон централниот планински масив Јакупица, или на југ за да стигне до другите две македонски заштитени подрачја, Пилистар и Галичица. Може да преминат и на запад кон Албанија, но тука им се испречуваат високите планински врвови во пограничниот појас и лошите станишта. Клучно подрачје е и планината Јабланица, која е изобилува со богат биодиверзитет. Оттаму може да се прошират и во јужните предели на Албанија, а потоа и во Грција, каде ги чека неограничена заштитена и недопрена природа. Ако се осмелиме да тргнеме кон непознатото, таму не чекаат и други опасности кои ги предизвикуваат некој од нас. Автопатот Приштина-Тирана и изградбата на автопатот Кичево-Ухрид наделат и не се многу тешки препреки за поминување. Ни смете и градењето хидроцентрали. Знаете ли дека во Западниот Балкан може да се изградат дури 3000 нови хидроцентрали, а една третина од нив се планираат во заштитени подрачја? За нивната градба се уништува биодиверзитетот, а се градат и пристапни патишта кои покрај тоа што не вознамируваат, им го олеснуваат и пристапот на криволовци. Најпосле, нелегалната масовна сеча на шуми, која има во трите соседни држави, ги уништува пределите по кои се движиме и нашиот плен. Последнава деценија, вкупно 9 од нас беа следени со GPS околовратници. Знаеме дека овие податоци се важни за научниците да го следат и документираат нашето движење, размножување и навики. Во моментов не следат само нас и Филипче. Се надеваме дека ќе се видиме кога ќе го посетите Маврово. Чао и помислете некогаш на нас. Секогаш кога ќе видите петденарката.